Драги сограѓани, со вчерашната политичка хајка спроведена против активисти и функционери на опозицијата, МВР покажа дека е комплетно сервилна на власта и дека не работи во служба на граѓаните, туку е само режимска маша преку која Груевски и фамилијата ги реализираат своите планови. Од ВМРО-ДПМНЕ се лажат доколку сметаат дека вчерашните кривични пријави не заплашиле. Напротив, нивните кривични пријави уште повеќе ги збиваат нашите редови, не прават поединствени и посилни од кого било. Одлучни сме да се бориме и да дадеме отпор против сите партизирани институции кои наместо да служат на народот, Груевски и фамилијата ги користат како инструменти за заплашување. За нас враќање назад нема. Ние од нашата цел не се откажуваме. Ќе ја вратиме општината во нормала, за потоа да ја вратиме и државата. Фактот што ВМРО-ДПМНЕ го злоупотребува МВР во партиски цели во предизборна кампања покажува не само дека се крајно безобзирни и непринципиелни, туку и дека сериозно се исплашени од бедните резултати кои ќе ги остварат на 24 март. Токму тој страв ги натера пред нас, пред сите опозициски активисти да го спротивстават цело СВР Штип, а не мојот противкандидат. Токму тој страв најдобро покажува дека се свесни за големата казна која народот ќе им ја испорача за 18 дена. Се ближи 24 март, се ближи крајот на режимот.